Северна Македонија нема да седи со скрстени раце и да ја чека Бугарија да попушти со својата оценувачка политика. Премиерот Заев најавува иницијатива за европски стандарди наречена Акција 21, која има 10 приоритети. Меѓу останатото, владата најавува засилување на реформите во 2021-та за аерозагадувањето, борбата против корупцијата, енергетиката, одгледувањето на канабис, а прв приоритет ќе биде прочистување на судството. Ке се ревидираат цели досија. Секој судија ќе биде оценуван. Ке има листа на критериуми кои ќе се прегледуваат за сите судии. Како воделе постапка, како изведувале докази, кои се сослушувани сведоци и особено во врска со одредени постапувања по предмети кои беа доведени до застареност со одлагање. Овој план на владата беше најавен во очи бугарската блокада за почеток на преговорите под мото «Ако не можеме во ЕУ да ја донесеме ЕУ дома». Но блокадата на земјава не е доволна за политичарите од Бугарија, па после изјавата на тамошниот министер за одбрана Каракачанов, дека македонците се измислена нација, премиерот со одговор. 43. на 31. декември македонските граѓани не си легнаа како бугари и се разбудија со бајлето на 1. јануари 44. како македонци. Ако се европејци, европските вредности се навистина почитување на нашето право на идентитет, а тоа дека сме македонци, кои што зборуваме македонски јазик, а согласно тоа и почитувањето на нашите права на определба на нашите корени. Меѓу 10-те приоритети од Акција 21 е спротиставувањето на дезинформациите и спречување на штетите кои ги нанесуваат лажните вести. Владата најавува засилени активности против говорот на омраза и другите облици на хибридни закани против демократијата.